a man, your friend. Real or imaginary? You're a cop, Donnie. Imaginary. Дони Дарко не се согласува многу добро со неговото семејство, неговите учители и неговите соученици. Дони има пријател, именуван Франк, голем зајак кој што само тој може да го види. Хипноза е средството со кое психијатарот на Дони ќе се потруди да ги открие неговите најдлабоки тајни. We're just gonna stop. You should already know that.